сите. Јас сум Емил Спирковски. Чест и задоволство ми е што сум покана да учествувам во овој проект на Скопје Драмтокс. Денеска би сакал да ви покажам како се свири дискобит во три варианти. Првата варианта би била фусот да го свири истото што и кикот. Втората варианта би била фусот да свири сека втора осмина. Третата варианта е фусот да свири во осмински фил, со тоа што на сека втора осмина ќе го отвараме и затвараме фусот. Може да започнеме со big beat, бидите тоа е основата на еден дискобит. Почнуваме со 4 on the floor и со добач на 2 и 4 време. Тоа звучи вака. Првата варијанта би била, нели како што рековме, истото го свири фусот со кикот. Втората варијанта е секоја втора осмина да се свири на фусот. И третата варијанта е осмински фил и секоја втора осмина да отвараме и затвараме фусот. Сега можеме да го пробаме ова во некој малце поврзо темпо и треба нели да напоменам уште еднаш дека треба да се вежба со метроном и се надавам дека ова видео ќе ви инспирира да работите повеќе во својата кариера како бубњари. И поздрав до сите.